Име на предметот: Уметничка слика, пејсаж. Современа уметност, автор Борислав Трајковски, Битола. Период, датација: создадена околу 1955 година. Потекло: депо за дела од современата ликовна уметност, а изложена во Одделот за современа уметност на Национална установа, Завод и музеј Битола. Материјал и техника: ленено платно, маслени бои. Димензии: 70 сантиметри на 50 сантиметри. Кратка приказна и опис. Ликовниот уметник Борислав Трајковски е еден од најпознатите во Македонија. Тоа е оттаму што сите слики кои ги создал се искрени, мисловни и со длабоки негови чувства. Во долниот лев дел е прикажан свиок од селски пат, а над него дрвени колци кои прават ограда. Од десната страна на патот е ограда од растенија високо издигнати. Зад неа, во десната половина од сликата, се три куќи, подредени една зад друга. Насликани се само од едната страна, нивната фасада и крововите, кои се со оштри врвови. Најважен мотив на сликата се четири високи дрвја, кои се во вертикала, речиси низ целата должина на сликата. Зад нив е планина со два врвови, Пелистер, и небо кое е скоро во најголем дел од половината на сликата. Сликата претставува авторова дилема, мисла и преиспитување. Каде води неговиот пат, неговиот живот, неговата работа, неговото размислување пред големите одлуки, дрвјата, и пред големото непознато небо? Оваа слика авторот ја насликал на почетокот од својот творечки пат и пренесува многу прашања, недоумици и нејасноти каде и како ќе се движи понатаму во животот. Пејсажот е само претстава. Главно е внатрешното чувство кое авторот сака во скриена форма да го сподели со нас, како исповест пред големи животни одлуки и недоумици. Сликата е изложена во Одделот за современа ликовна уметност, Легатот на Борислав Трајковски, каде што е претставена историјата на современото сликарство во Битола и Македонија. Ова е важно за следење на развојот на културата и творештвото во Битола.